Минатата сабота нешто споменав во врска со тоа што би можело, што се би можело да ни донесе следната година. Бидејќи се слушаат разни гласини, постојат најави и за војни, и за катастрофи, иако по Божја милост ништо од сето тоа не мора да се случи, би сакале, како што исто така споменав, да не доживееме некоја локална трагедија тука или во нашите семејства. Меѓутоа, факт е дека ние не знаеме што носи иднината, не знаеме што носи утрешниот ден. Има една посебна карактеристика во врска со следната година, а тоа е дека се навршуваат 100 години од смртта на Елен Вајд. Малку размислував за оваа тема, иако нема да зборувам за тоа. Меѓутоа, самиот факт што адвентистите живеат во овој свет 100 години после низината смрт, и токму следната година треба да се одржи генерална конференција на која што можеби ќе се донесат катастрофални одлуки, како што е веќе тргната работата. Точно 100 години по незината смрт, само по себе и да не се донесат катастрофални одлуки, само по себе е еден страшен доказ дека адвентистите ја промашиле својата мисија во светот во кој што живееме. И од ден на ден се повеќе и повеќе изгледа дека тие воопшто нема да представуваат никаков фактор во последните настани на овој свет. Дали тоа треба да не разочара и обесхрабри? Се разбира не. Дали тоа значи дека треба да бараме потпора од некој друг земски фактор? Например, денеска е многу, можеби популарно за некои од источноевропскиви народи да гледаат на сегашна Путинова Русија како на силниот столб, што ќе се спротивстави на Запад, на неморалот, на содомијата, на се што е труло и се што е беззаконие, а што треба и сакаат да го наметнат на целиот свет. Меѓутоа, дали, браќи и сестри, треба ние да се потпреме на Русија, да се надеваме на неја? Како што читавме и слушавме од воведните зборови. Дали таа треба да биде нашиот Египет денес? Се разбира не. Иако јас лично од секојаш сум имал и имам денес симпатии кон неја, не треба на неја да се потпреме. Секој човечки столб, секој човечки фактор ќе изневери. Може да изневери. Светото писмо постојано не учи дека, особено во ова последно време, единствена потпора, единствена мишка на која што може да се потпреме е Господовата. На што може да се надеваат христијаните во првите векови од црковната историја, кога се уште со светот владеела една светска империја, непријателски расположена кон нив самите и кон благата вест. Дали можеле да се надеваат воопшто на било каква земска сила? Не можеле. Единственото на што се надевале бил Христос, неговата праведност, неговото водство, неговото присуство, неговите зборови, неговите ветувања. За првите христијани била најголема радост да може да бидат присутни на богослужение, да бидат присутни на литургија, да се сретнат со својот Спасител, со Господа Исуса Христа, и духовно, но и телесно, преку лебот и виното на светата причест. Нема ли никаква друга потпора? На што друго да се потпрат?
на што би можеле ние да се потпреме ако живееме во блиска иднина во еден таков свет кој што ќе биде обединет, навидум, каде што ќе има една светска власт, може би една светска империја, поделена на 10 региони. На што ќе се потпира Божиот народ? Дали ќе се потпира на водачите на своите верски заедници, кои што ќе изневерат? Еден брат ми спомена деновиве дека очекува да види како ќе постапат водачите на Генерална конференција во врска со најавениот чип во законот на Обама за здравствено осигурување. И ако тие го примат чипот таму во Америка, тогаш тој ќе се откаже од неговата деноминација и од тие водачи. Се разбира, тоа е интересно да се види како ќе постапат. Но што мислите, браќа и сестри? Дали е воопшто битно како тие ќе постапат за нашето спасение, за нашата одлука? Се разбира, не е. Тие и да паднат, нема да бидат никаков фактор. Тоа светот нема да го забележи. Но ако останат цврсти и верни, тогаш тие ќе бидат силен поттик и охрабрување за сите останати. Меѓутоа, според Господовите пророштва, ние не треба да очекуваме дека водачите на црквата ќе бидат верни во последното време. Според оно што го читаме во Библијата, тоа не треба и не може да се очекува. Веќе не влегуваме во периодот кога секој еден од нас ќе треба сам да стои за Господа, сам да носи одлуки за или против Него, сам да се бори со искушенијата и предизвиците кои што ни престојат. Влегуваме во такво време, такво е времето. За жал, се сеќавам кога првпат дојдов во ХАЦ, последното тромесечие од 1991 година. Знаете ли која библиска полука се проучуваше? Последното тромесечие од 1991 година се проучува токму Соломоновите изреки. Првпат, значи, во моето искуство, првпат после 23 години ќе се повтори една библиска поука, односно една библиска книга ќе биде тема на библиската поука. За мене лично е радост, бидејќи оваа книга беше библиската поука кога првпат дојдов тука. Се сеќавам, посакав да видам дали некои наслови се исти, бидејќи се сеќавам на еден тогашен наслов Златни јаболка во сребрени садови. Меѓутоа не се, очигледно внимаваат таму да не бидат баш исти библиските поуки. Се едно, јас се надевам, верувам и очекувам дека оваа библиска поука ќе представува благослов за сите нас, ако Господ даде живот и здрави. Бидејќи најважното што треба денес да го запаметиме е дека 2015 година не постои. Дека утрешниот ден не постои. Се што имаме е денес. И денес сме повикани да се помириме со Господа и меѓу себе, за да го примиме неговиот благослов. Би сакал да прочитам само некои кратки цитати од Копнежот на вековите во врска со Господовата вечера,
Во 72-та глава од книгата Копнежот на вековите, која што носи наслов "Правете го ова за мој спомен", Елен Вајт ги запишала следниве зборови. Христос стоел на преодната точка меѓу два завета и нивните два големи празници. Кои били тие? Старозаветната Пасха и новозаветната спомен служба. Како невино Божјо јагне, тој се подготвувал да го предаде својот живот на жртва за гревот на човечкиот род и со тоа да стави крај на системот од символи и обреди, кои 4000 години укажувале на неговата смрт. Онаа вечер, кога со своите ученици последен пат јадел Пасха, тој наместо неа воспоставил служба која требала да представува спомен на неговата голема жртва. Пасхата како еврејски национален празник требало за секогаш да ја изгуби важноста. Наместо тоа, Христовите следбеници во сите земји и ни сите векови требало да ја вршат службата што тој ја воспоставил. Значи, новата служба. Интересно. Понатаму Елена Вајт вели, Пасхата била воспоставена како спомен на ослободувањето на Израел од египетското робство. Бог наредил од година во година, како што децата прашуваат за значењето на таа установа, историјата да се повторува. На тој начин, чудесното ослободување требало да биде свежо во умот на секој израелец. Службата Господова вечера е спомен на големото ослободување остварено со Христовата смрт. Овој обред треба свечено да се извршува, се додека повтор пат Исус не дојде во сила и слава. На тој начин, неговото големо дело треба да биде свежо во нашите умови. Како што самиот Господ рекол и носи наслов оваа глава од Копнежот на вековите. Правете го ова за мој спомен. Ние денес се наоѓаме пред еден ваков чин, кој што до некаде е посебно свечен во однос на било која света вечера, затоа што е крајот и на годината. Не знам дали вечерава ќе се делат пакетчиња. Меѓутоа, што беше случај лани. Меѓутоа, дали сме свесни дека оно што сега ни предстои е многу побитно од било кој друг настан кој што ги обележува овие празнични денови? Знаете, денес е интересно, како што ја слушавме малата Марија, посебно интересно, не сме навикнати некако во ова наше општество да слушаме, да поминуваме покрај некое основно училиште и да слушате таму како децата пеат песнички на час Исус е наш спасител и така натаму. Ние кои што сме биле деца и основци во еден друг систем, не учеа такви песнички на училиште. Не учеа песнички за Тито, за овој или оној, за било кој, само не за нашиот спасител. И денес има некоја посебна убавина да се слуша како од државните училишта одекнуваат детски гласови со кои што се слави Господ или се зборува за Светото Писмо. Ова синоќа го разбрав од мојата внука Моника, што се случува во нејзиното училиште. Би сакал да ви споделам нешто друго што таа ми кажа. Имале нешто како писмена задача, на која што било поставено и меѓу другите едно вакво прашање. Кој ги поставил правилата?
Прашањето било во контекст на правилата за македонскиот правопис, јазик, литературен и така натаму, и точниот одговор требало да биде Блаже Коневски. Значи, во тој контекст било поставено прашањето што го проучувале на час. И имало различни и смешни и погрешни одговори, што сега нема тоа да го кажувам, се разбира. Меѓутоа, интересно е што има едно дете од нејзиното одделение, кое што, знаете како одговорило на прашањето кој ги поставил правилата. Само 3 букви. Бог. И ја предал писмената на наставничката. Интересно, иако формално, значи не бил тоа одговорот што се барал, наставничката го пофалила за ова. И јас би го пофалил, ја би му стал 5 за тоа. Некако се обидува нашава влада во последниве години да создаде една таква атмосфера како на Запад, каде што луѓето кобајаги се поупатени во познавањето на историјата на спасението, на поимите од Светото Писмо, настаните од Светото Писмо, што многу алузии од сето тоа се гледаат и во холивудските филмови. И сето тоа многу убаво некако извучи и многу убаво е за слушање и за гледање и веројатно во престојните денови ќе можете да слушате и нешто од ова, не значи од она паганското, она простачкото со огнови, бадникарски и така натаму, туку се прават обиди тука и во нашето општество да заличи малку таа божикна атмосфера како на Запад, со она вистинска библиска култура. Но сепак, свесни сме дека и тој Запад, како што го знаеме денес, и нашето општество, иако себе си се сметаат и понатаму формално христијански, се општества кои што од силата на побожноста, според Павловите зборови, се откажа. Затоа, колку и да бидат, а ја посакувам да ви бидат благословени сите овие форми на побожност, во кои што ќе поминеме, ако даде Господ живот и здравие, и низ овој празничен период. Да разбереме дека сето тоа не е битното, не е суштината. Суштината е силата на побожноста. Суштината е единството со Христа. Единството со Неговото тело, Неговата крв, а со тоа и преку Духот Свети, со врските на мирот и љубовта, како што вели апостол Павле, единство и помеѓу сите верници. Тоа е вистинското, тоа е суштинското. Тоа е она на што се радувале, во што верувале и за што страдале и гинале мъченички првите христијани. Бидејќи тие ги немале овие церемонијални и подоцна развиени празнични или литургиски форми на богослужение. Тие немали никакви, скоро никакви украси на своето богослужение. Меѓутоа, го имале само суштинското, го имале битното, оно што само по себе е доволно и на што не му требаат никакви надворешни украси. А тоа е Христос, Неговото тело, Неговата крв, Неговиот дух, Неговата сила, силата на побожноста, Неговиот карактер. Би сакал да прочитаме еден библиски текст. Се сеќавате кога требало да се случи оваа последна вечера помеѓу Христа и Неговите ученици, во еден момент Господ кажал и вакви зборови. Лука 22 глава ќе отвориме и ќе почнеме да читаме неколку стиха од 7 па натаму, некои ќе прескокнеме. Евангелие според Лука 22 глава. Во првиот стих не воведува Лука и вели се приближуваше празникот без квасници, наречен Пасха.
Во 7 стих вели, дојде денот без квасници, кога требаше да се заколе пасхалното јагне. И понатаму се вели како ги испрати Исус, Петар и Јован, им рече, одете и пригответе ни пасха за да јадеме. Како ги разбирате овие зборови? Одете и пригответе ни пасха. Што значи тоа да приготват пасха? Што се приготвувало кога евреите требало да го празнуваат овој празник? Што е тоа што го приготвувале? Јагнето го приготвувале. Се разбира, ги приготвувале оние додатоци, например, горка трева и така натаму, што денес го прават со рен во еврејската заедница на секоја пасхална вечера. Но битното било јагнето. Кога ќе се каже пасха, се мислело на јагнето. Кога вели, апостол Павле вели, а пасхата наша се закла за нас. Исус Христос. Значи, мисли на Божието јагне. Тука, како читаме во 22 глава, значи, Исус вели, одете и пригответе ни пасха за да јадеме. Понатаму 11 стих вели, како треба да му се обратат на домакинот на куќата. Треба да јадам пасха со учениците своји. 13 стих вели, кога отидоа, најдоа како што им беше рекол и ја приготвија пасхата. Значи, под пасхата се подразбира оно што требало да го јадат. А што било тоа? Пасхалното јагне. Сега 14 стих вели, а кога дојде времето, тој седна на трпезата заедно со апостолите. И се внимавајте на следните два стиха. И им рече, од се срце сакав да ја јадам оваа пасха со вас, пред да пострадам. Зошто? Зошто имал ваква желба? Дали предходно не јадал пасхална вечера заедно со своите ученици? Кога ја започнал својата служба, а ја започнал со првото чистење на храмот во Јудеја, тој се уште ги немал сите своји ученици. Повеќето од нив ќе бидат повикани дури подоцна кога ќе ја започне службата во Галилеја. Втората година од својата служба за Пасха се наоѓал во Ерусалим. Тогаш се извршило она чудесно исцелување кај бањата Витезда, заради што и бил осуден, односно повикан на судење пред Синедрионот. И сета таа гужва околу тој настан. Третата, поред Пасха, тој, иако ги имал на број сите своји ученици, воопшто не бил во Ерусалим и во Јудеја, туку бил во Галилеја, каде што ја дал онаа тврда, ја одржал онаа тврда, тешка беседа во врска со неговата смрт, неговото тело, неговата крв. Во Јован 6 глава. Значи, оваа последната Пасха, пред да пострада, била единствената каде што бил во Јудеја, бил во Ерусалим, а заедно со сите своји ученици. И вели, од се срце сакав да ја јадам оваа пасхална вечера со вас пред да пострадам. Зошто? Зашто немало да има друга прилика. Зашто ви велам, нема веќе да јадам од неа, додека не се исполни каде? Во Царството Божие. И сега, оно што понатаму го читаме во сите 4 Евангелија, не е како тие колеле, јаделе, јагне. Односно, она што било во старозаветната служба. Туку сите евангелисти зборуваат за она новото што тој го воспоставил. И зашто читавме во Копнежот на вековите. А која е таа Пасха што Господ ја најавил дека ќе ја јаде во неговото царство, во иднина, заедно со своите ученици? Што мислите? Ке колат јагне таму?
во новиот Ерусалим, ќе апнеме јагнешко месо? Се разбира, не. Меѓутоа, тоа Исус го нарекува Пасха, а под поимот Пасха се подразбира пасхалното јагне, како нешто што треба да се јаде. Па што е тоа што ќе се јаде? Што е тоа што Господ им рекол на своите ученици да јадат, кога ја воспоставил новата служба? Значи, потоа зеде леп и заблагодари, го прекрши и им рече, велејки, ова е моето тело што се дава за вас, правете го ова за мој спомен. Исто така и со чашата по вечерата, велејки, оваа чаша е новиот завет во мојата крв, која се пролева за вас. Која е паската што ќе се јаде? Самиот Христос. Што ќе биде суштината таму? Што ќе биде интересно, ако се најдете да даде Господ живот и здравие, да се најдете во новиот Ерусалим на неговата пасхална трпеза? Што ќе биде интересно таму? Да видите какви овошја има таму? Какво јадење ќе има таму? Или може би јаткасти плодови? Дали тоа ќе биде интересното? Или ќе биде интересното суштината што Христос ќе биде таму? Што Христос ќе ве послужува? Да го јадете неговото тело и неговата крв. Колку и да биде, значи, бесконечно многу пати, поинтересно, поукрасено, пославно, неговото царство во однос на било какви празнични украси на оваа земја. Сепак и таму, ништо од сето тоа нема да биде битното, суштинското, освен присуството, заедницата со Отецот и Неговиот Син, Христовото присуство, за кое што и во Кобнеж на вековите ни се вели, дека кога се одржува овој свет обред, уште сега на оваа земја, додека тој не дојде, Христос, иако невидлив, е присутен. Дали верувате, браќа и сестри, дека Христос е присутен или ќе биде денес присутен кога ќе се дели лебот и виното на оваа денешна спомен служба? Елена Вајд вели во Кобнеж на вековите дека Исус е присутен кога тоа се случува. Што мислите, како би се чувствувале ние кога Христос би бил видливо присутен денес на нашата света вечер? Како би се чувствувале? Како би се чувствувале ако Христос, значи не јас, туку Христос ги дели лебот и виното до секој еден од вас денес? Како би се чувствувале? Интересно за размислување. Дали би се радувале на тој настан? Или дали би ја побарале веднаш во првиот миг вратата и да фатиме джаде да не нема од тука и од неговиот поглед? Видете, од тоа како би реагирале на неговото видливо присуство, зависи, односно, тоа е показател на нашата моментална духовна состојба. Но верувајте дека Христос, кога би бил видливо присутен денес тука, значи, и да сакате сите да избегате од неговото присуство, тој нема нито еден од вас да избрка. Туку едноставно, што ќе направи? Ќе почне да ви ги мие нозете на секој еден од вас. Тој знае, и вие од самото негово присуство и од самиот негов поглед ќе бидете укорени за сите ваши гревови. Меѓутоа, тој нема да сака да ве избрка заради тоа, ниту да ве осуди. Туку ќе ве повика тој самиот да ви ги измие нозете. Тој самиот да ве очисти. Тој самиот да ве удостои. За да потоа со понизна, но искрена и длабока радост земете удел во неговата вечера.
како што се нарекува Господовата вечера. Сега, Духот на пророштвото вели дека сето тоа што го кажав во случај видливо да е тој присутен, е навистина така, само што е невидлив. Како ние се чувствуваме? Дали Светиот Дух е помалку битен од Христовото телесно, видливо присуство? Се разбира, ние луѓето повеќе внимание покажуваме на телото, на надворешниот изглед и многу повеќе би биле така запрепастени ако Христос е видливо физички присутен меѓу нас. Меѓутоа, тој е навистина присутен, само невидливо и духовно. И од нашата духовна состојба, од нашиот дух, зависи дали ние ќе го препознаеме неговото присуство или не. Дали ние ќе го разликуваме телото Господово или не. И дали ние ќе го добиеме неговиот благослов денес или не. Нека Господ ви помогне во духот на овие зборови да ги подготвиме нашите срца за овој свечен чин. И затоа ќе замолам прво нашите сестри да поминат во долната просторија за миење нозе и да се подготват за Господовата вечера, а потоа и ние останатите.